Рајот често го замислувам како огромна библиотека полна со најубавите книги. И во моментов се наоѓам буквално во книжевниот рај за секој читател, за секој љубител на пишаниот збор, опкружена со најновите наслови и приказни кои што едвај чекам да ги прочитам. Под слоганот „Следи ја приказната“, издавачката куќа Арс Ламина се претставува на Меѓународниот саем на книгата кој што се одржува од 4 до 10 мај во Спортскиот центар Борис Трајковски. И сега, што е најинтересно на саемите? Секако саемските попусти, а издавачката куќа Арс Ламина е особено дарежлива со попусти до 70%, многу промотивни настани, многу саемски новитети и работилници за деца. Книги за 100 денари, за 200 денари и цели сетови за 300 денари. За 10 купени книги, дополнителен попуст од 10%. За секој купен примерок „Резерва“ од принцот Хари на денот на крунисувањето на кралот Чарлз III во сабота на 6 мај, добивате подарок книга. На програмата се средби со писатели и потпишување книги, од кои посебно ја издвојувам ексклузивната можност за средба со академик Влада Урошевиќ, кој е добитник на престижната награда „Роман на годината“ и „Златен венец“ на Струшките вечери на поезијата, во сабота на 6 мај во 13 часот. Истиот ден, во 18 часот, е закажано потпишување на новиот роман на професор доктор Мимоза Ристова, „Варшавската срна“. Во недела во 13 часот ќе се одржи настанот на кафе со авторите на Арс Ламина, Зоран Спасов Џоф, „Џабе живиш у Скопје“, Ана Стојановска, „Ние“, Марија Ралповска, „Мастилна мапа“, Хари Кацановски, „Анатрос“, Џон Илија Апелгрин, „Забранети луѓе“, Марко Виденовиќ, „До 101 и назад“, Билјана Лотеска, „Жолти чорапи“, Оливија Георгиевска, „The Black Cat Mara, The Head Шувара“, Елизабета Баковска, „Бакнежот на пролетта“, Владимир Лукаш, „Поклони се и почни“, Христина Шекероска, „Кула од бројки“ и Александар Прокопиев, „Танцот на шарените шамичиња“. Читателите можат да дојдат да се запознаат со авторите и да си добијат автограм на нивните книги.